Под мотото «Безбедно патување во зима» секторот за внатрешни работи Струмица го одбележа денот на полициската превенција. Меѓу другото, граѓаните добија и флаери со едукативни содржини за поголема безбедност. Одсекот на превенција и во време на ковид успешно спроведени за акции, рече Хризантема Риндевска, началник на одсекот за превенција. Тоа што на учесниците во сообраќајот ќе им бидат поделени летоци со едукативна содржина и фрешери, а истовремено страна на стручни лица од сервисот автодиагностика ќе бидат директно презентирани како се поставува зимската опрема. На тој начин ќе ја подигнеме свеста и ќе ги запознаеме учесниците во сообраќајот и со овој со поставувањето на зимската опрема на своите возила. А истовремено ја користиме приликата да известиме дека Одсекот за превенција во текот на 2020 година реализираше бројни активности покрај пандемијата со COVID-19, која што нели се уште трае. Меѓутоа, овие активности кои што ги реализиравме беа адаптирани согласно препораките од владата на Република Северна Македонија. Од Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот велат дека податоците покажуваат дека превенцијата е најважна за безбедноста во сообраќајот, особено за создавање сообраќајна култура која е важна и за целото општество. Ова потенцира најпрвен дека едукацијата и превенцијата се исклучително важни во процесот на создавање на вредности во општеството. Во таа насока ќе потенцирам дека домокрајната едукација и превенција се исклучително важни во процесот на креирање на еден обществен систем во кој што сообраќајната култура зазема едно високо и значајно место. Токму затоа, Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата, во соработка со Министерството за внатрешни работи, континуирано реализираат сообраќајно превентивни и едукативни активности. Искусството од земјите во Европска унија кои што имаат највисоко ниво на безбедност во сообраќајот на патиштата, покажуваат дека на долгорочен план најефикасен начин за подобрување на безбедноста на сообраќајните патишта е токму едукацијата и превенцијата. Исто така потенцираме дека и самите репресивни мерки кои што се реализираат имат за крајна цел одвраќање на прекршителот од повторување на самиот прекршок, односно ги имат за цел да делуваат едукативно. Во рамки на кампањата полициските службеници ги потсетија возачите за носењето зимска опрема, обврска која трае до 15 март.